После Кина, обновениот модел Ипсилон на Тесла пристигнува и на другите светски пазари. Развиван под кодната ознака Джунипер, тој сега има изглед налик на автономното такси Сайберкаб, со светлосна лента напред и меки и поаеродинамични линии на каросеријата. Сопирачките се унапредени, а ослонувањето е подесено за поудобно возење. Има подобрувања и кај техничката опрема, а во внатрешноста се среќаваат попрефинети материјали, вентилирани предни седишта и задна клупа која се склопува електрично. Автономијата е благо зголемена и во зависност од верзијата изнесува до 600 километри. Првите испораки се предвидени за март, а цената во Европа на основната верзија, која ќе пристигне подоцна, изнесува 45.000 евра.